Оперативниот тим потраги при СВР Скопје и СВР Тетово се лишени од слобода две лица од село Рачиново Скопско, при што е спречен транспорт на околу 35 килограми дрога. Имено во утринските часови на наплатна станица Тетово, на автопатот Гостивар Тетово, полициски службеници дали знак за запирање на патничко возило Range Rover со скопски регистарски ознаки, управувано од КА, во кој е сопатник бил ОА, двајцата од село Рачиново Скопско. Лицата не ја почитувале дадената полициска наредба да го сопрат возилото, туку се дале во бегство, при тоа оштетувајќи службено полициско возило, но набргу се запрени и лишени од слобода. При извршен преглед во багажниот простор на возилото, пронајдени се 4 вреки со марихуана со вкупна тежина од околу 35 килограми со вредност од околу 100.000 евра. На лице место на наплатната станица Тетово излезе јавен обвинител од ОО Тетово, кој го раководеше увидот. Малку подоцна, подобиена судска наредба. Извршени се претреси и во домовите на двете лица во село Арачиново, при што се пронајдени предмети поврзани со кривичното дело.